Туристичкиот сектор го вклучи алармот. Ако не се најдат 20.000 работници, половина ресторани и хотели ќе стават клуч на врата. Проблемот од недостаток на кадар засега ќе биде ублажен со 5.000 работници од Турција. Тие се согласиле да работат во земјава како келнери, собарки, рецепционери за македонска плата до 600 евра. Но од секторот бара државата да најде начин овие луѓе побргу да добијат вработување затоа што се неопходни. Единствена шанса е наша што во Турција има криза и лирата е девалвирана и значи нашите плати и отприлика 500-600 евра со се придонесите, можат да бидат интересни да дојат овде. Недостатуците на пазарот на трудот се јавиа откако оваа година. Голем дел од македонските работници заминаа на работа во Хрватска, каде платите достигнуваат и до 2000 евра. Во Хрватска, кога одите на кафе, платите 15 евра. Во Македонија платите 2 евра. Сега не можеме ние да платиме 2000 евра на работник со 2 евра кога продаваме кафе. Стандардот на македонските граѓани е тој како што е. Ние не можеме да го смениме. Се надеваме дека во наредни 10 години ги ние ќе имаме плата 1500 евра во секторот. Дополнителен проблем во секторот се и високите фактури за струја. Затоа се прави обид до есен 100 до 150 објекти да постават фотоволтаици за да скусат на овие трошоци. Најголем удар секторот доживеа со појавата на короната. Во тој период стотина хотели или целосно затвориле или се пренаменија во старски домови. Но оптимизмот на туристичките работници се враќа. Годинава се очекува да се постигнат бројките од пред корона кризата.